Добар ден на сите. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања при Советот на Општина Битола одржа седница на 28.4.2026 година, на која ќе се разгледува следниот дневен ред. Прва точка, решение за разрешување и именување на член во Училишен одбор на Средното општинско економско училиште Јане Сандански Битола. И втора точка, решение за именување на член во Училишниот одбор на Општинското основно училиште Доктор Трифун Пановски Битола. Ве молам, кој е за вака предложениот дневен ред да гласаме. Со три гласа за и два гласа воздржани се усвои дневниот ред за денешната седница на комисијата. По точка 1 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања од Училишен одбор на Средното општинско економско училиште Јане Сандански Битола предложи да се разреши членот Снежана Петковска. Ве молам, кој е за разрешување на овој член? Само да појаснам, таа си има поднесена оставка, бидејќи е избрана во друг управен одбор. Ве молам да гласаме за разрешување на Снежана Петковска. Кој е за да гласа? Со три гласа за и два воздржани се предлага разрешување на Снежана Петковска од Училишен одбор на Средното општинско економско училиште Јане Сандански Битола. Е сега, на нејзино место треба да именуваме нов член по првата точка. Дали некој од вас има предлог за именување на нов член? Доколку немате, и јас имам предлог. Тоа е Кристина Димитровска Живковиќ, психолог. Кој е за предлогот Кристина Димитровска Живковиќ да биде предложена за член на Училишниот одбор во Средното општинско економско училиште Јане Сандански? Со три гласа за и два гласа против се предлага именување на Христина Димитровска Живковиќ за член на Училишниот одбор во Јане Сандански Битола. Одиме на втората точка, решение за именување на член во Училишниот одбор на Општинското основно училиште Доктор Трифун Пановски Битола. Дали некој од вас има предлог за ова училиште за член на Училишниот одбор? Доколку немате, јас имам предлог, тоа е Мимоза Ристевска, машински техничар. Ве молам, предлогот го ставам на гласање, кој е за да гласаме. Со три гласа за и два гласа против се предлага именување на Мимоза Ристевска за член на Училишниот одбор во Основното училиште Трифун Пановски Битола. Бидејќи се исцрпи дневниот ред, ви благодарам за присуството. Се гледаме утре на седница, а останатите што ќе дојдат на полагање на свежо цвеќе, се гледаме таму.